Антикорупционери алармираат дека 19 закони во државата треба да се сменат, за да можеме да очекуваме фер борба против непотизмот и политичките влијанија при вработувањата. Невладината Transparency International изготви над 40 препораки до владата за надминување на ранливите точки во постапките за вработување во администрацијата. Велат дека дел од законите се намерно направени за да има дупки во нив, дел пак се добри, но не се спроведуваат во пракса во изминатите 20 години. Така и започна всушност нашиот мандат со отварање на 66 предмети поврзани со непотизмот. Произлегоа големи системски слабости, произлегоа многу точки кои што покажуваат дека законската регулатива е прилично ранлива. Утврдивме нефункционални институции кои што треба да спроведуваат контрола, утврдивме несоодветно вработување во институциите, зависно од потребите на политиката, некои имаат 5 пати поголем број на вработени, а исти број на жители или потреба. Утврдивме и постојање на институции без вработени. Владата пак преку новиот вице-премиер најавува отворање на фронт против корупцијата. Ке се заоструваат критериумите за тоа кој се може да стане член на управен и на надзорен одбор, а ке се кратат и дискреционите права на министрите и на директорите. Токму тие им зададоа голема главоболка на антикорупционерите во борбата против непотизмот и политичките влијанија при вработувањата. На првата владина седница, која што може би ке се одржи крајот или почетокот на следната седница, ке предложам тим кој што ќе работи на следење и кратење на дискреционите права на министрите, директорите и на согласно анализите на законските норми и позитивните законски норми моментално. Ќе се подготват измени во законите кои предвидуваат широки дискрециони овластувања без оглед дали станува збор за вработување, проекти или друг тип на одлучување дискрециони од страна на носители на функции. Дел од предметите што ги отвори антикорупцијска завршија со смена или оставки од функционерите кои се ги вработија роднините во државните институции, но иако некои од директорите летнаа од работа, роднините си останаа да работат. Таков беше случајот со сестрата на министерот за економија Крешник Бектеши, која се вработи во МЕПСО, и сопругот на државниот секретар во МВР Магдалена Несторовска, кој работи во ЕСМ.